prirodna mineralna voda Belagonka i Vinerija Bovin. Ресторан Грне на площадот Магнолија. Добре дојдовте во уште едно издание на емисијата Една поинаква вечер. Во овие два часа кои што се предвидени за оваа вечер, исполнети со добра македонска музика, ќе ве водиме јас, Ана Трајчевска, и мојата колечка Емилија Саравска. Добро вечер и од мене. Добре дојдовте во ова издание кое секогаш во живо го емитуваме, веќе како што кажа Ана, од Националниот ресторан Грне. Многу музика, помалку разговор, секако промовирање на нашите спонзори кои се вечерва заедно со нас, но на самиот старт онака како што доликува и онака како што и е намената на нашата програма. Започнуваме со песна со денешните наши гости. Прости ми сие години, сам по тудни градови збирам мои агови. Душо мила моја, прости ми сие години, но те слози кочни. Деја мој спомени. Вечерва, душо моја, твојта мека пененица, верува, последна ќе биде моја станица. Со тебе да останам, маките, душо моја, јас да ги заборава. Станица, доаѓа,
htjela so tebe da ostana. Makite, dušo moja, ja sam i zaborava. Makite, dušo moja, ja sam i zaborava. Тоа беа членовите на групата Лира, кои вечерва ќе бидат наши и ваши гости по крепните екрани и со кои ќе можеме да другаруваме преку музиката секако се разбира и ќе ги слушнете во нивно исполнение композициите кои што веќе течат на Кайрон, но ти можете од нив секако да се јавувате и да изберете на телефонскиот број 203-305 во студиото на телевизија Орбис, секако да бидете дел и од оваа поинаква вечер на телевизија Орбис, а групата Лира ќе бидат заедно со нас цела вечер, за да можат да исполнат дел од вашите желби и да ги исполнат композициите кои што веќе ги гледате на вашите екрани. Со групата Лира ќе поразговараме малку подоцна со нивните членови, што и како тие работат, секако реков дека подолго ќе се дружиме со нивната музика. Меѓутоа да одстапиме малку простор и на нашите спонзори, кои што од емисија во емисија ги има се во поголем број, меѓутоа најредовни од самиот почеток на оваа емисија. Со нас се производителите на новата минерална вода од, да речем, нашето пелагонијско подрачје, Аква Пелагонка. Така што вечерва со нас е господинот Томе Кутлешовски, технолог, кој е одговорен за производството на оваа вода. Добре ни дојдовте. Најнапред добро вечер за телевизија Орбис. Голем поздрав за газдата на минералната вода Пелагонка. Поздрав до неговиот татко, посебно го ценам. И голем поздрав до сите вработени на природната минерална вода Пелагонка. Пред почетокот на емисијата, вие ми откривте дека ние се знаеме од некое време во кое што вие работевте на друго место, меѓутоа цел живот поврзани со минералната вода, со незиното производство, со незините карактеристики. Рековме дека Аква Пелагонка е од самиот старт со нас, дека многумина од нашите гости ја пробале, кажале се во суперлативи за неа, ја вкусиле и критиките се навистина позитивни. Што е тоа што ја прави оваа минерална вода толку добра и вкусна, па и карактеристична? Па видите, минералната вода Аква Пелагонка најпрво ја прави квалитетот, во квалитетот допринесува присуството на магнезиумот, кој што е застапен некаде околу 100 милиграми на литар, а на организмот дневно му е потребно околу 100 милиграми магнезиум за да се одржува ацидобазната средина во организмот. Магнезиумот учествува во биохемиските процеси на организмот, некаде во околу 300 биохемиски процеси учествува магнезиумот. Према тоа, можеме да увидиме од колкаво значење е присуството на магнезиум во нашата минерална вода Пелагонка. Така, други карактеристики освен магнезиумот ја споменавте вие и pH вредноста на самата вода. Вака сега, магнезиумот и застапеноста на pH вредноста во Аква Пелагонка се од големо значење, од причина што pH вредноста ја одржува ацидобазната средина во крвта и е од огромно значење за потреба на организмот таа pH вредност. pH вредноста во оваа вода е застапен некаде 8,4, значи pH вредноста е 8,4, што се доближува со тој квалитет до лековити минерални води. Према тоа, сите што ја конзумираат оваа минерална вода, треба да го имаат во предвид ова значење и овој квалитет на pH вредноста и на магнезиумот. И она што би сакал, еве, да речем, кон крајот на овој наш разговор, да го
потенцираме, рековте вие кои се главните карактеристики, колкава доза на минерална вода би било препорачливо за граѓаните да консумираат во текот на еден ден, особено на летните месеци сега, од вашата аквапелагонка? Само да ги промениме микрофоните. За секој организам, за да функционираат биохемиските процеси во секој организам, потребно е да поприми магнезиум некаде околу 100 милиграми, а 100 милиграми магнезиум има точно во минералната вода Пелагонка. Исто така, калциумот е на такво ниво во минералната вода застапен, што во организмот допринесува за зацврстување на коските и постигнува многу добри резултати во самиот организам што се однесува до здравствени причини. Ме разбирам, меѓутоа да видиме, гледач имаме на линија, дали може би тој сака да постави прашање во однос на минералната вода Пелагонка или пак тоа би било јавување за групата Лира. Добро вечер за нашиот прв гостин вечерва. Добро вечер. Поздрав до групата Лира и до вас. И поздравот ќе биде со песната Лено Мори. Ви благодарам многу. Ќе пренесеме до групата Лира песната Лено Мори. Тоа е ваша желба. Ви благодарам што бевте дел од ова наша поинаква вечер на телевизија Орбис. И јас тука некаде би го привршила разговорот со господинот Кутлешовски. Само уште со желбата вие преподадовте препораки, кажавте сето тоа што во однос еве на крај на овој разговор би сакале да им препорачате на нашите гледачи корисници на Пелагон. Па вака сега, на сите кои што ја конзумираат минералната вода Пелагонка, му пожелувам, односно му посакувам, односно му препорачувам да ја пијат минералната вода Пелагонка, од причини што богата е со магнезиум, а магнезиумот знаеме каква улога игра во организмот. Спомнав дека некаде учествува во организмот магнезиумот во над 300 биохемиски процеси, тоа е многу важна работа. Калциумот исто така и pH вредноста е од големо значење што е присутно во минералната вода. Ви благодарам многу на учеството во една поинаква вечер. Ви благодарам што ги потенциравте карактеристиките на минералната вода Пелагонка, која ние редовно ја консумираме и за време на вашата емисија, меѓутоа на нашата емисија каде што стое спонзори, меѓутоа и после, значи во работното време веќе навикнавме на неа, така што ние топло ја препорачуваме. Голема благодарност до вас и ете препорака и до гледачите да ја консумираат. Ви благодарам за учеството вечер. Фала ви и вас што ме поканивте да ги покажиме врвните перформанси на минералната вода Пелагонка. Да, ви благодарам. Следниот збор го има групата Лира. Мислам дека веќе слушнавте вие желбата на нашата гледачка. Повелете. Твоите очи, Лено Мори, одески черешени се. Дай ми ги на мене, јас да ги изедам. Мерак, Лено Мори, мерак да ми помини. Севда, севда моја, твојто усте, Лено Мори, простор споку ти вече. Јаска да го отвора. Верам,
твоето лице, лено море, лериско си виче. Дай ми го на мене, яска да го изеда. Магнолија, еве аз верувам дека сите присутни тука во ресторанот Грнеа и вие, почитувани гледачи, се поминувате една убава вечер, имате една поинаква вечер, а се разбира за тоа ќе се погрижат групата Лира. Би сакала да ве подсетам дека сите вие можете да се вклучите во креирањето на ова една поинаква вечер. На вашиот екран веќе трчи Кайрон со песните кои што групата Лира вечерва ќе ги изведи. Се разбира, можете да изберете некој од композициите, а тука се членовите на групата Лира да ја изведат. Имаме гледач на линија. Добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Јано Лианке. Дале да ја приде. Колку што ве разбрав, ја побаравте песната Јано Јанке. Еве, групата Лира се разбира, членовите Јано Јанке група ќе се погрижат истата да ја исполнат. Ви благодарам за вашето јавување. Се разбира, почитувани гледачи, доколку сите вие имате некое посебно прашање за членовите од групата Лира, слободно свртете го нашиот телефонски број 203-305, еве, или да поставите некое прашање, или слободно да изберете некоја од музичките композиции кои веќе течат на Кајро на вашите екрани. Јас се наоѓам во друштво на предводникот на групата Лира, со мене е господинот Вале Басаро. Добро вечер, добре дојдовте во емисијата Една поинаква вечер на телевизија Орбис. Еве, како се чувствувате? Прво, добро вечер на сите гости пред малите екрани. Се осеќам преубаво. Добро вечер и на гостите во ресторанот Грне. Мислам дека се чувствувам добро и сите гостите се чувствуваат добро.
Да, баш ми е драго, еве што пријатно се чувствувате во наше друштво. Верувам дека ќе имаме на вистина една поинаква вечер заедно со вас, а со сите присутни имаме гледачна линија да му дадеме предност него, па ќе продолжиме со нашиот разговор. Добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер. Добро вечер, повелете. На телефон Зоран Зизо. Голем поздрав до групата Лира. Поздрав и до вас. Само ќе ве замолам да го намалите тонот на вашиот телевизор, за да можеме да се слушаме преку слушалката. Нема проблем. Благодарам. И сношти сакам да ви дојдам една песна. Која песна ве сакате да ја исполнат групата Лира? Ви благодарам премногу за вашето јавување. Еве да продолжиме со нашиот разговор. Еве на почеток, господине Басаро, да ги запознаеме нашите гледачи нешто повеќе за групата Лира. Колку време постоите вие? Овака, групата Лира постои многу години, па едно 30-тина години. Ама во овој состав постоиме 6 години, негде 6-7 години, со подмладен состав. И за сега не оди добро работата. На вистина морам да признаам дека 30 години не се малку. Еве малку подоцна ќе ни кажите од кои членови се состои вашиот бенд. Имаме гледачна линија да му дадеме предност него. Добро вечер, повелете во програма сте. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Поздрав до сите таму, до групата, до вас, до водителкава, до сите присутни гости. Ако може, ви благодариме, голем поздрав имам... и до вас. Ако може со песната Една желба имам, само за Лилето од Буково. Една желба имам, дали ќе може? Отлично, еве членовите на групата Лира ќе ја изведат песната. Дали сакате нешто да ги прашате членовите на групата Лира? Не, добро знам за ним, добри се и сите најдобри работи, поздрав и нека продолжат така. Ајде, фала ви за се. Ајде, поздрав. Поздрав и до вас, ви посакувам пријатна вечер, ви благодарам на вашето јавување, еве што бевте дел од емисијата Една поинаква вечер на телевизија Орбис. Па еве, колку членови бруи вашата група, можеме да ги познаеме нашите гледачи, кои се тие? Овака, групата е 5 члена, јас, Бале, Никоче Сајзери, саксофон Лупчо, Тапани Зоки, Тониот Прилеп, Прилепчанец, и Сајзер Аце. Голем поздрав и до останатите членови. Малку подоцна ќе имаме прилика да поразговараме и со некои од нив. Еве, бидејќи нашите гледачи имаат повеќе желби, повеќе музички нумери сакаат да слушнат од нив, па повелете. Thank you.
си долу сред село, да видиш чудо големо, да видиш оро големо, ти да се патиш на оро. Една желба имам, родене край да отдам, родна кутя да ви дам. Извона да се шета, там да се сета, хай се родим и порасна. Извона да се шета, там да се сета, хай се родим и порасна. Не знам дали се живи, дали некой има мене да пречека, поти да ми отвори. Дали некой има мене да пречека, поти да ми отвори. Thank you.
Кога таму дойдо, друга слика видо, дедо баба не видо. Порти заключени, веќе искршени, путята пропадана. Очи солзи теча, сон ништо не се леча. Еве неповторно овде на площадот Магнолија во националниот ресторан Грне, каде што заедно се дружиме вечерва со групата Лира. Слушнавте веќе дел од нивните композиции кои што течат на кајронот на нашата програма. Можете да се јавите на телефонскиот број 203-305 и секако, доколку имате желба, да кажете и самите што од сето она што го гледате вечерва може да биде исполнето, секако за вас. Групата Лира е заедно со нас. Ги очекуваме вашите јавувања. Во меѓувреме, еве, со Ана ние започнавме и со рекламирање на спонзорите, значи веќе ги спомнавме од минералната вода Пелагонка, меѓутоа тука се и другите наши спонзори. Еве, јас вечерва уживам во прекрасното вино Торлеи. Морам да го пофалам, на вистина е прекрасно. Еве, уживам во пенливото вино со вкус на јагода. Така, тоа е дел од палетата на пенливи вина Торлеи. Ние веќе го имаме и Бовин од предизвестно време како спонзор на оваа емисија. Бовин на вистина има палета на прекрасни вина, во кои што вечерва јас уживам во едно од нив. Ајде на кусо, може би, да започнеме со Бовин. Започнавме со Пелагонка, кажавме нешто за производството и технологијата на производство на Пелагонка. Меѓутоа да кажеме збор два и за ова вино кое што вечерва се наоѓа пред нас, да го вкусиме и секако да уживаме заедно со вас пред малите екрани. Значи, вечерва со нас е виното Александар од Бовин. Велат, животот е премногу краток за да се пие лошо вино. Со тоа, навистина се согласува. Затоа денес ви го препорачуваме виното Александар од Бовин. Александар е црвено, суво вино, еден од најбараните и најголемите освојувачи на срца и бројни освоени златни медали широм светот. Вкусете го и уживајте во богатата арома и вкусот на црвено, зрнесто овошје и боровинки. Направете го секој момент посебен и незаборавен. Со Бовин, круна на македонските вина. Ете, вечерва заедно со нас во една поинаква вечер, виното Александар на винаријата Бовин. Бидејќи, како што каже Емилија, вела е премногу краток за да се пие лошо вино, еве вие, ние вечерва уживаме во две навистина добри вина. Певе, предлагам да наздравиме, да сме здрави, живи, весели, сите се разбира, да имаме уште многу вакви. Многу вакви емисии, многу вакви спонзори, ви препорачуваме дело до нашто вечерва овде се конзумира, да го пробате и вие, да уживате покрај малите екрани и секако со нас групата Лира, да видиме што е следно на нивниот репертуар. Ајде вино пијам, леле вино пијам, не пара го пијам, леле, леле, не пара го пијам. Ајде на ракија, леле на ракија, можне Oh, no.
Хайде той ме носи, той ме носи пред Боми. Малите екрани, аз верувам дека сите вие уживате во добрата македонска музика и имате една убава поинаква вечер. Морам да кажам дека и присутните тука во бавчата на националниот ресторан Грне одлично се забавуваат. Во моје друштво се наоѓа госпоѓата Серма Биловска, која што ни доаѓа од Мелбурн, Австралија. Таа вечерва е гостинка тука во бавчата на националниот ресторан Грне.
Добро вечер, госпоѓа Пиловска. Еве, како се чувствувате вечерва? Па многу убаво. Ние скоро секоја вечер си ја посетуваме овој ресторан. Си вечераме и се забавуваме исто така со музиката. Како наша музика не привлекува и не е мило што сме тука. Да, еве како што кажа, вие доаѓате од Мелбурн, Австралија. Колку време сте тука во Битола? Па во Битола сме 2,5 месеци. 2 месеци сега, имаме уште 2-3 недели, па се бегаме назад. Одлично, ви посакувам убав престој за овие неколку недели што ви останаа тука. Верувам дека имавте можност да прошетате низ Битола и низ другите градови низ Македонија. Не ве, што е она што најмногу вас ви се допаѓа тука од нашиот град, градот на конзулите? Па, како прво, како роден крај, не привлекува секогаш и мило ми е што сме тука и си доваѓаме поскоро, секој 5 години скоро. Прво, нашето македонско јадење и климата и како пријатели, роднини, фамилии што се имаме тука да се видиме. Одлично, на вистина. Размислувате ли може би да се вратите тука назад во Македонија, да се преселите тука? Па, тоа е малце тешко прашање. Ние појдовме млади таму, па се створивме фамилија, сега веќе децата ни се женете, има жени, имаме вклучиња. И малце потешко. Да. Бидејќи кажавте, често доаѓате тука во бавчата на националниот ресторан Грне, еве и вечерва сте присутни тука. Што мислите за ваквиот тип на емисии, како што е ова една поинаква вечер на телевизија Орбис? Па, јас мислам дека е одлично нешто и луѓето можат да се забавуваат и да ја слушаат нашата прекрасна музика и песна и оро. Значи, тоа е нешто што најпоќе не весели. Еве да ги поздравиме и сите иселеници од Австралија. Дали во Австралија имате ваков тип на емисии, ваков тип на средби со музичарите? Па да, имаме, ние си правиме македонски болови, како игранки и па секакви забавни народни песни, али нас не е најомилена народната песна, како постари. Одлично. Ви благодарам премногу за времето што го одвоивте. Ви посакувам уште еднаш да имате убав престој тука во Македонија. Се разбира, уживајте и понатаму во добрата македонска музика. А како што е редот, почитувани гледачи, одиме ред разговор, ред музика, па време е за музика. Уживајте. Благодарам исто и вас. Прости ми душо моја, за ноките не спани. Твојата врела солза, нек ме изгони. Секогаш беше добра, таква и остани. Некогаш што ми ја чуе, ona načata, zaigraj, pušti srce, krenija čašata. Ja moram sam da odam, co svoj den ne mirim. Mi beže dobra bila, takva i ostani. Прашина сима пада по нашите патеки и нема веќе сапки познати чекони, нема ни веќе
вечни зборот и бели бакнежи. Некогаш што ја чуеш, она нашата, заиграй пушти срце, крени ја чашата. Јас морам сам да ода, со своите немири, ми беше добра била, таква и остани. Thank you.
со мајката то живеја, со брака сестри се видува, со песта јас ги спомнува, со сите среќно живеја, со песта јас ги спомнува, со сите среќно живеја. Сите среќно живеа, со сите среќно живеа. Аплаузи од присутните овде во до членовите на групата Лира. Публиката е има во се поголем број, да слушате и самите. Навистина е прекрасен амбиентот, прекрасно време, прекрасна публика, прекрасни луѓе и членовите на групата Лира вечерва заедно со нас, па јас би сакала еве да поразговарам и со некој од членовите, доколку сака да ми се придружи овде, повелете во секој случај. Вие вечерва сте наши гости, секако исто како и претходните емисии, да, микрофонот е ваш, бидејќи претходно разговаравме со Пале. Јас не го знам вашето име, ќе ве замолам да се представите. Здраво претседе, добро вечер до гледачите на телевизија Орбис. Добро вечер до присутните во ресторан Грне. Јас се викам Александар. Драго ми Александар, само да вклучиме еден гледач во програма. Добро вечер за нашиот гледач повторно. Повелете, во програма сте. Ало, добро вечер. Добро вечер. А, Емилија, дали ќе може да исполни желбата ове групата ви од местата за Ратка? Да, секако дека ќе може. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Во секој случај, на душата ми лежи таа песна. Така, вие слушнавте за која песна станува збор? Ајде, молам. Добро, за Ратка. Во ред, ви благодарам во секој случај за јавувањето. Имајте пријатна вечер. Гледајте на до крајот на оваа емисија во живо, која се емитува од Националниот ресторан Грне, и со нас ете го Александар од групата Лира. Веќе нашата колешка Ана поразговара со Пале околу колку бројки, колку години, значи постоите, кои се членовите. Јас сега би сакала да ве запрашам, што е она што најмногу вие го свирите и што е тоа што се бара? Најмногу се бара македонската музика, пред се, секако дека и музика од бившите и простори. Ние обично свириме по фамилиарни веселби, свириме секако вид на музика, се трудиме да ги задоволиме сите вкусови на публиката. Така, кога настапувате, вие сте, рековте, во проширен состав, долго години постои групата, еве во овој комплетен состав сте 6 години. Дали сте компактни меѓу себе, дали со еден поглед се разбирате и си знаете веќе која композиција е следна? Па, може да се рече дека се разбираме со еден поглед, некогаш и за повеќе, ама се разбираме во секој случај. Така, македонската музика е таа што се бара, дали е тоа староградската или пак од ново компонираните песни повеќе? Па, во последниве години можам да речам дека староградската најмногу се бара и јас сум многу среќен поради што така се негува нашата музика. Така, и ние сме многу среќни токму и во таа насока е оваа емисија, да се негува македонскиот мелос, да се негува се она што значи македонска музика. Ние и во ново компонираните имаме добри композиции кои претендираат да станат нели хитови и да останат за многу генерации нанапред, меѓу кои и Ратка, како што ја побара нашиот гледач. Ратка е една од поубавите македонски новосоздадени песни. Така, ако е ново создадена. Кажете ми, се сретнувате ли со нашите изеленици овој период? Ете како што имавме можност и тука да ќе видиме вечерва. Многу често се сретнуваме по свирки, најчесто. Така? Се сретнуваме, тие знаеме дека исто така ја сакаат многу македонската музика, што е нормално. Така? Пошто не знам дали поради носталгијата или поради тоа што се далеко од Македонија. Кои се нивните желби најчесто? Па ете, една најчеста желба е една желба имам роден крај да видам. Така. Што е баш наменска песна за баш за иселениците од Македонија. Па тоа е и битолска песна. Така. Па Битола е можеби еден од градовите кој што има и најмногу
иселеници од Македонија, за мајке да. Со цела околина. Така. Јас ви благодарам за разговорот. Имаме време благодарам. До 22 часот некаде и да вклучиме уште гледачи на телефонскиот број 203-305 и да слушнеме уште многу ваши композиции. Додека вие заминете на вашето место, јас ќе ви се заблагодарам и уште еднаш ќе подсетам дека гледачите можат да се јавуваат во нашата програма и да посакаат нешто од вашиот репертуар, следно на репертуарот Рад и веројатно уште некој од композициите. Меѓутоа да видиме, имаме повторно гледачна линија. Добро вечер. Во програма сте, повелете. Добро вечер. Дали се слушаме со нашиот гледач? Да, ние ве слушаме, веќе повелете. Може написано да порачам? Да, повелете. Да, да, ве слушам. Кажете и ние ве слушаме. Сам на масата се вика песна, дали може да е да... Добро ви благодарам за вашето јавување, за тоа што бевте дел од сегашната наша програма во живо, овде од площадот од Магнолија, од националниот ресторан Грне. Александар, повелете со вашата група и секако да ги исполниме желбите на нашите гледачи, а потоа повторно ќе поразговараме.
повелеле, много ноги ранке во сози легнула, не знам дали ќе се разбуда. Много ноги ранке во сози легнула, не знам дали ќе се разбуда. Пијан да бев, ќе се отрезне, болен да бев, јас ќе оздравем. Ама пусти ме да ракке по тебе, никако да помине. Пијан да бев, ќе се отрезне, болен да бев, јас ќе оздравем. Ама пусти ме да ракке по тебе, никако да помине. Еве неповторно назад во импровизираното студио на плоштадот Магнолија во националниот ресторан Грне, каде што се случува уште едно ново издание на емисијата Една поинаква вечер на телевизија Орбис, секако во живо на нашата фреквенција. Точно така. Еве повторно да кажам дека вечерва уживаме во виното Бувин, пенливото вино Торлеј и водата Пелагонка. Имаме гледач на линија. Добро вечер, повелете, во програма сте. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Поздрав до групата Лира. Благодарим. До Александар. И Бале Батаро. Сите ќе ги поздравиме, секако. Која сакате, бе, мама? Која песна сакате да ја слушнете од нивна страна? Чекај, момент. Ве слушаме, само да ни кажете која композиција би сакале дали групата може Лира да ја исполнат. Ало? Да, ве слушаме, ни одлично. Со песната и ве прашуваме лично која композиција би сакале. Лично Наде? Да, Црна Наде всушност. Црна Наде. Добро. Ајде, пријатно. Групата Лира знаат за која песна станува збор. Ви благодариме. Меѓутоа, предходно Александар ја спомна и една желба имам роден крај да видам, така да може би во пар би можеле групата Лира или како што мислат тие да си ги исполнат овие композиции кои што се на барање на публиката. Ние застанавме кај нашите спонзори. А не, предходно имаме гледач. Да му дадеме предност на нашиот гледач. Добро вечер, повелете, во програма сте. Ало? Добро вечер, одлично, ве слушаме, повелете. Ало, добро вечер, аве. Добро вечер и до вас, поздрав, повелете. Прости ми, душо моја. Прости ми, душо моја, во ред, ете ја групата Лира слушна тека, меѓутоа со нив во консултација, доколку бевте од самиот почеток со нас, тие веќе ја исполнија композицијата Прости ми, душо моја, но останете со нас, навистина има богат репертуар, 21 композиција на Кайронот кој што вие го гледате на програмата, секако дел од нив веќе поминаа. Оваа програма трае повеќе од еден час веќе. Се разбира на телефонскиот број 203-305, освен тоа што можете да изберете некоја од музичките композиции што веќе одат на Кайро на вашите телевизии, да спомнеме дека сите вие можете да поставите и прашање до некој од членовите на групата Лира. Да продолжиме со нашите спонзори, како што кажавме, вечерва уживаме со вината Торлеј, тоа е унгарски производ кој што постои од 1882 година. Без пенливец не може да се замислат ни прослава за стапување во брак, ни прослава со саканата личност, ниту промоција или унапредување, годишнини, ниту повторна средба, ниту пак одењето во пензија. Пенливецот задолжително ги следи сите големи збиднувања во животот, матурата, полнолетство, возачка дозвола, дипломирање, вработување, едноставно тоа е пијалок за секоја гордост и среќа. А бидејќи, како што кажав, ни една прослава, ни едно збиднување не може да се замисли
Без вината турлеи, затоа тие од вечерва се присутни со нас и ние уживаме во нивниот вкус. Така е за пенливите вина, меѓутоа јас топло ги препорачувам и вината на винаријата Бовин, едно од нивните избори, вечерва е со нас, значи виното Александар. Добро вечер за следните гледачи. Добро вечер. Довелете. Од Битола се јавувам. Една жилба имам. Само добро вечер, дали се слушаме? Повелете. И мајка на Марика. Мајка на Марика. Така, ете. Слушна од групата, меѓутоа таа ја немаме, ја немаат на репертуарот и во Кајронот, меѓутоа ете од групата Лира верат дека ќе исполнат и таа ваша музичка желба. Ве оставаме значи во рацете на групата Лира, претходно само добро, да споменам за еден настан кој што ќе се случува по два дена од вечерва. Значи веќе редовно со години наназад во рамките на Битфест се изведува една манифестација која е посветена токму на великаните на македонската музика, кои што, за жал, повеќе не се со нас. Само како еден вид најава на 19. Уште едно издание на манифестацијата «Не заборав», овој пат ќе се одржи концерт во чест на Гоце Николовски, така што во музиката на Гоце Николовски исполнетите негови хитови ќе можете да уживате заедно со групата Калабалак, Зоран Маневски, Сефеден Байрамов, Бојан Стојков во Центарот за култура, секако со слободен блес во среда на 19. август со почеток од 20 часот. Имаме гледачна линија, да му дадеме предност. Добро вечер, повелете, во програма сте. Добро вечер. Добро вечер. Ја слушате? Одлично ве слушаме, повелете. Се јавам за Елено Кирко е песната. Или на групата Лира. Благодарам на вистина одличен избор, Елено Кирко. Сега веќе групата Лира има полни раце работа, повелете со сите оние композиции кои што нашите гледачи ги посакаат да ги слушнат во ваша изведба. Следните минути посветени на музиката во изведба на групата Лира. Уживајте! Ven a ver su ciudad.
раде, јас ке те зема. Пора ти ке турна, бенеджер ке урна. И тебе сладка ле наде, јас ке те зема. Deset, devet si ženi pogubio,
јас не сум мајко десета. Marika, majka, si zede go Gjordi Bekrija. Gjordina Marika domaše, Marike, live Marike. Gjordina Marika domaše, Marike, live Marike. Се крчма отвара, мене ме канат да ида. Се сето да им направам, фирмата да им напиша. Се сето да им направам, фирмата да им напиша. Еве го Голема благодарност до членовите на групата Лира. Морам да кажам дека на вистина атмосферата тука во бавчата на националниот ресторан Грне на Магнолија на вистина е прекрасна. Би сакала повторно да поканам некој од членовите да ни се придружи, да поразговараме уште малку. Добро вечер. Го пуштиме микрофонот. Добро вечер. Како се чувствувате? Па се чувствуваме одлично, баш ни е пријатно. Поздрав до сите, до цела публика овде што не слуша и до сите слушатели на и гледачи на телевизија Урбис. Баш ни е пријатно. И така. Ви благодарам. Еве вие во група. Извинуваме поради техничките проблеми. Продолжиме со разговорот со вас. Имаме гледач на линија да му дадеме предност. Добро вечер, повелете во програма сте. Може. Добро вечер, дали се слушаме? Добро вечер. Добро вечер, повелете. Добро вечер, дали се слушаме? Ало. Добро вечер. Донесе. Ние ве слушаме одлично, повелете во програма сте. Дали може би имате некоја музичка желба? Да, има музичка желба. Една желба имам. Нашата гледачка ја побара композицијата Една желба имам. Дали ќе може да ја исвирите неја? Таа песна веќе ја испеавме. Епа еве, како што слушнавте, таа песна веќе беше изведена од страна на членовите на групата Лира. Доколку имате некоја друга желба, се разбира слободно изберете од песните кои што веќе течат на Кайрон на вашите телевизори. Но во секој случај имаме богат репертуар, уште многу песни ни останува до крајот на ова вечер. Отвори Лена Ленче Вратниче. Да ве прашам, дали вие до сега имате учествувано на некои фестивали во нашата држава? Да, имаме учествувано на Спасовден во Охрид. Други фестивали немаме, али во иднина баш сакаме да учествуваме. Да, еве, кој фестивал би бил посебен предизвик за вас, на кој што сакате да се појавите вие како група? Па мислам Валандово дека е достоен да се учествува. Одлично, имаме гледачна линија, мораме да му дадеме предност, повелете во програма сте. Добро вечер, дали се слушаме?
Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Добро вечер. Ви слушаме, повелете, во програма сте. Поздрав до вас во емисијата, поздрав до групата Лира, до сите гледачи, ако може песната Една желба имам. Да. Еве како што ми кажуваат членовите на групата Лира, песната Една желба имам веќе ја испеале, но еве доколку сакате можеме да испееме уште еднаш. Па веќе кога има толку побарување ќе испееме, не е проблем. Би било одлично да ја ги исполниме желбите на нашите гледачи. Еве сакам. Епак за тоа сме тука. Точно така. Каде можеме се да ве видиме ова лето? Каде групата Лира има настапи? Па летен ниот пред ние сме по свадбите, по фамилијарните веселби, значи само може на такви забави да не видат, а во некој ресторан не сме баш зафатени, затоа што сме повеќе на фамилијарните веселби. После овој период, зимскиот период, може во некој ресторан баш тогаш. Еве имаме чест и задоволство вечерва да бидете присутни тука во бавчата на националниот ресторан Грне за да ги забавуваме нашите гледачи и сите присутни тука. Ви благодарам за вашиот разговор, подоцна ќе разговараме повторно, па еве да продолжиме со музика да исполниме музичката желба на нашите гледачи. Секако. Повелете. Една желба имам, роден крај да одам, родна куќа да видам. Лихмор да се шетам, таму да се сетам, хај се родим и поназна. Таму да се сетам, хај се родим и не знам дали се живи, дали некој има мене да пречека, оти да ми отвори. Дали некој има мене да пречека, оти да ми отвори. Thank you.
Когато му дойдов, друга слика видов, дедо баба не видов. Оти заключени, еджери скршени, кутята пропадана. Очи солзи теча, сони што не се леча. Студио на площадот Магнолија во Националниот ресторан Грне, од каде што во живо секој понеделник, секако доколку тоа го дозволуваат временските услови, со почеток во 20 часот, а до сега богоми цело лето, со исклучок на еден понеделник, временските услови тоа го дозволиле, така што едната поинаква вечер ја емитуваме во живо, од тука заедно со сите наши пријатели, со сите наши гости кои што се овде дел од оваа програма. Во меѓувреме го имаме и гледачот на кој што не следи во живо. Добро вечер, повелете. Ало, добро вечер. Сакам, добро вечер, ве слушаме. Е за сино Дарко, сјат иде во Сралије, му пожелам се најубаво со сната Нета и на својна цветовите се најубаво. Добро, ќе ги поздравиме и гостите од Австралија. И сакам со една желба, нешто пожелба да е. Јануле Јанке. Добро, се надевам дека групата Лира ја слушна музичката ваша желба, меѓутоа тие веќе ја исполнија таа композиција. Ако можеш, една желба имам. Добро, во ред. Ете членовите на групата многу. Лира и тоа го слушна. Дел од композициите, ви благодариме и вам што бевте дел од нашето
емисија, значи делот композициите веќе се исполнети, бидејќи оваа емисија трае со почеток од 20 часот, значи некаде повеќе од 1 час и половина се дружиме заедно со музиката во исполнение на групата Лира, македонска стара музика и секако македонски песни кои што оставаат свои белек и драга. Во меѓувреме секако подсетуваме и на спонзорите кои што се дел од оваа поинаква вечерна телевизија Орвис, тоа е минералната вода Пелагонка, како и вината на Бовин и секако шампањите на Торлеј, за кој би сакала да ви кажам уште збор два. Ако шампањот го конзумирате умерено, пенливото вино делува смирувачки, го поправа расположението. Вкусот на меурчиња совршено се дополнува со морска храна и заедно позитивно влијае врз расположението. А сега верувам дека ќе споделам една информација која што ќе им се допадне на припадничките на понежниот пол, меѓутоа предходно да го вклучиме и гледачот по програма Повелет. Добро вечер. Мери од Битола, една сакаме една музичка селба да ја поставам до Австралија многу, да чедаме со песната Осумката. Ако може. Так. Значи, повторно поздрав од гостите од Австралија, од нивната братучетка, која што ве следеше на малите екрани и секако се надевам дека групата Лира ја слушна музичката желба. Збор 2 да завршам само значи со шампањите на Турли и кажав сега ќе споделам една информација која особено ќе им се допадне на припадничките на понежниот пол. Значи, во 100 мл од пенливото вино се кријат само 80 калории, што го прават пенливото вино Торлеј, еден од алкохолните пијалоци со најмалку калории. Така што, парем според броењето на калории, слободно можете да си дозволите дури и две чашки од ова пенливо вино. Нашата екипа вечерва секако го конзумираше и навистина препораките се одлични. Меѓутоа, реков, заедно со нас се и минералната вода Пелагонка, како и вината на Бовин, а вечерва го представивме едно од најнаградените вина на Бовин, виното Александар. Добро вечер за нашиот следен гледач, повелете во програма сте. Ве слушаме во програма сте, повелете. Ние, за жал, не го слушаме гледачот кој што сте. Да, е, сега веќе се слушаме. Добро, повелете. Добро вечер. Добро вечер и за вас. Прво, многу честитки за вашата емисија. Да, да. Прекрасна е. Ви благодариме. И сакаме да ни спомните една желба. Да, повелете, кажа. Може и да. Сите ми велат среќен сум од пејачот кој сега го слушаме. Верувам дека групата Лира слушна вечерва за што стана да збор. Ние некако ви благодариме што бевте делот. Така, ви благодарам уште една што се јавивте, што бевте дел од нашата емисија во живо на телевизија Орвис, една поинаква вечер. И секако овде некаде ќе го привршиме, значи вечерашното разговарање, да речемо, до ова студио, нашето представување. Во секој случај, сега ќе им оставиме еден подолг блок од 2-3 композиции на музичарите од групата Лира, со вашите музички желби, со сето она што тие имаат да го кажат вечерва, како еден вид шлак на вечерашната емисија пред публиката, пред малите екрани, а и пред целата публика која што вечерва навистина има во голем број и овде во националниот ресторан Грне, а секако и на площадот Магнолија. Уживајте со музиката на групата Лира. Свирачите свират за Иренија. Дојде ведете мајко, да китиш невеста, сватови во куќа да пречека. Тапан дрми, земја се затресе, лична мова се мажеше. Тапан дрми,
od doma so smet mi zamina. Da si imaš svoga i mnogo većina, kako što te gledam, tak i izgleda. Da prvrni zemija se zatrese, vična moma se mažeše.
биде осаме. Оно што сега плаче, вечно ќе тагува. Исплачи се сега мила, исплачи се тага сама, на моите рамена. И наедна се ќе згасне, и летото ќе се смири, камо ќе засмири. За една судбина, оно што село люби, мора да губи, дуја се безкрајно. Софина, оно што село люби, мора да губи, дуја се безкрајно. Оно што село люби, мора да губи, дуја се безкрајно. Голем број аплаузи од присутните во Националниот ресторан Грне и во публиката овде која што исто така ја има во голем број околу Националниот ресторан Грне на площадот Магнолија за групата Лира која што исполни дел од композициите на ваше барање на гледачите кои што се јавија на телефонскиот број 203-305. Ана, се ближиме и до крајот. Точно така, еве на самиот крај, јас би сакала да упатам голема благодарност до нашите спонзори, тука се минералната вода Пелагонка, винаријата Бовин и унгарските производи од пенливо вино Торлеј. Исто така би сакала да се заблагодарам до бутикот Астибо, бутикот Теона и студиото Кармен, кои што се погрижија за нашиот изглед. На самиот крај би сакала да упатам и голема благодарност до почесниот конзул на Унгарија во Република Македонија, затоа што како резултат на своите залагања ја донесе Националната трговска куќа на Унгарија во Македонија. И со тоа овозможи и ние да уживаме во унгарските производи на Торлеј. Брендот Торлеј е само еден од многуте производи кои постепено се приближуваат кон потрошувачите на македонскиот пазар. А на вас, почитувани гледачи и почитувани присутни, останува да уживате во пенливото вино на... Секако и на вината на Бовин, на минералната вода Пелагонка, на сите наши, да речем, пријатели на оваа емисија. Ете, од групата Лира дофрлуваат и на нас, точно уживавте, може би, повеќе од час и половина во музиката на групата Лира. Ние тука се одјавуваме од уште една поинаква вечер на телевизија Урбис и секако ви закажуваме следна средба, повторно во понеделник, по рамките на оваа летна програма на телевизија Урбис во 20 часот, во она време во кое што се надевам дека ќе го пополниме вашето расположение со убавина, со музика, со македонска музика пред се. И секако тука некаде ќе се одјавиме за вечерва, рековме веќе повеќе од час и половина сме заедно, речи си 2 часа. Меѓутоа, многу поздрави за изселениците од Австралија, за било кои наши пријатели кои што веќе не следат и на сателитските програми надвор од Македонија. Така што за сите нив би сакала да ги замолам групата Лира, без разлика што веќе тоа помина, за самиот крај на оваа емисија, да ја исполнат композицијата «Една желба имам, роден крај да видам», бидејќи тоа го повара и голем број од гледачите. Меѓутоа, ете како еден упатен поздрав на крајот од оваа музичка вечер до сите оние кои што не гледаат надвор од рамките на нашата прекрасна Македонија. Се одјавуваме овде, ве оставаме во звуците на групата Лира со композицијата која што веќе ја најавивме и се гледаме повторно за 7 дена. Ви благодарам и јас премногу на вашето внимание. Се гледаме повторно понеделник со почеток во 20 часот од бавчата на Националниот ресторан Грне тука на Магнолија. Имајте убава вечер. Една желба имам,
там, роден край да одам, родна кутя да видам. Избор да се щетам, там да се сетам, тай се родим и пораснам. Само да се сетам, хай се родим и дедо, баба има, подними писма прима, не знам дали се живи. Дали некой има, мене да пречека, поти да ми отвори. Чета, поти да ми отвори. Путята пропадна.